Пекалната канализација од озгора, ваму ли ја стави? Амди, дали ја тоа? Така е, така е. Значи, ние пекалната канализација треба тие да се намести прво канализацијата, после да се намести лицето. Ја мислам, реално, те почитуваме, господино го почитуваме, ама пекалната канализација да мора прво да се намести. Мако има да И ова канализација прво да се намести, после и водицата да се намести. Види тука, а подрумот се намести. Сега ни е одбиран 11 концентрирано. Не е ништо. Тоа е крпеница, само да крпите. Не е тоа работа. Ова општина не инвестирано. Ова може општина, тоа се крпема. Види што е. Значи, ова општина мора да збориме во која 40 години никој не инвестира. Вие, кога што дојдохте на власт, така посад не сте да се прави. 40 години не е битно. Ниједна канализација, ниједна цевка, ниједна... Тоа е направено тога за 80.000 години. А сега пе, никој не инвестира. Ништо, само ова све нешто што сега... А населението не е тој бревеќе што сме ние порано. Сега сме многу... А уште ти има? Значи, пола шута, како дојде до згора цело вода и ја пламна публика се е толкова. Да, многу се не има са са и има се уште вода? Да, нема, ја ри... Има комисија за проценки, па ќе дојде. Добро, хвала ти. Мина, раса пикунда. Ото мора, а да е... Еке се енкла кому? Ај, джора, како мога пункта? Ај, джора, како мога пункта?